Неколку десетици новинари и медиумски работници предпладнево протестираа пред клубот на пратениците, незадоволни поради одбивањето на четирите најголеми политички партии да ги вклучат новинарите, медиумите и медиумските организации во преговорите за реформата на медиумската сцена. Протестот заеднички го организира Сдруженијето на новинарите на Македонија, Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници и Македонскиот институт за медиуми. Денеска ги повикавме новинарите и медиумските работници на протест заради нетранспарентниот начин на водење на разговорите за медиумите. Сакат да одлучуваат за судбината без да водат судбината на новинарите без да водат сметка за нашите интереси. Овде се одлучува дали ќе имаме слободни и професионални медиуми или контролирани пропагандна машинерија во раците на политичките партии. Представниците на новинарските здруженија рекоа дека кај нив постои сериозен сомнеш, дека нешто не е во ред со предлозите на партиите и дека тие не сакаат да направат вистински промени во медиумскиот систем. Зошто политичките партии се противат представниците на новинарите и на медиумите да бидат вклучени во разговорите, прашаат тие. Што е толку страшно во предлозите, што не сакате да ги споделите со јавноста? ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ и ДПА имат обврска пред јавноста, не пред нас, да објаснат какви решенија договараат за медиумите. Ние како новинари од искуство знаеме дека кога политичарите се кријат од јавноста, обично работат за тесно партиските и политички интереси и не водат сметка за интересите на граѓаните. На крајот на краиштата, ако нивните предлози се толку добри и одат во прилог на подобрување на состојбата со и во медиумите, тогаш што е проблемот тие да ги стават пред судот на јавноста? Организаторите на протестот ги повикаа представниците на Европската Унија и на Соединетите Американски држави како гарантори на договорот од Пржино да не дозволат политичките партии зад грбот на новинарите да носат решенија за медиумите кои не се во согласност со европските стандарди. Тие истакнаа дека и натаму остануваат на барањето да бидат вклучени во разговорите. Денешната средба на работната група за реформите во медиумите е одложена поради консултативни средби за подготовка на конкретни предлози во врска со законите поврзани со медиумите, се наведува во пишаната изјава на белгискиот експерт Питер Ван Хојте.